Во понеделник ќе биде комплетирано 25-тото коло на Првата македонска фудбалска лига, кое беше отворено денес со вечното дерби меѓу Пелистер и Вардар во Битола. Екипата на Силекс на домашен терен во Кратово ќе се соочи со ланскиот освојач на купот, Тиквеш, во меч каде домаќинот предводен од Александар Васовски силно сака три бодови во трката за титулата. Трите бодови се од капитална важност и за Тиквеш, кој пак води грчевита борба за опстанок во Првата лига. Кратовскиот тим е втор со само два бодови негатива од лидерот Шкенди и има неизвесна трка за титулата, а пак Тиквеш е во долниот дел од табелата со 21 бод и изравнет со екипите на Бреира и Беса. Гостивар на домашен терен како фаворит ќе се соочи со последно пласираната Воска Спорт во дуел каде и овде трите бодови се од капитална важност. Гостивар и натаму е во трка за титулата, има шест бодови негатива од лидерот од Тетово, а пак Воска Спорт со триумф може да го напушти дното, но ќе зависи од резултатите на конкурентите за опстанок. Беса максимално мотивиран оди на гостувањето кај Работнички. Тимот од Добри Дол со две големи победи во низа е во трка за директен опстанок, но против Работнички биде исклучително тежок меч. Од друга страна, и романтичарите треба да бидат претпазливи, бидејќи со пораз или реми ќе се оддалечат од титулата. Лидерот Шкендија како голем фаворит ќе го пречека тимот на Бреира Струмица, кој е во длабока резултатска криза. Струмичани немаат пролетен триумф, а на последните пет меча собраа само еден од можни 15 бодови, ќе има многу тешка задача за опстанок. Повеќе од јасно дека поранешниот шампион од Тетово ќе биде голем фаворит за трите бодови и 15-то сезонско славие. Актуелниот шампион Струга Тримлум, кој има 12 бодови негатива во однос на лидерот Шкендија, на домашен терен ќе игра против Шкупи и тоа ќе биде дерби покрај езерото на две екипи кои се во средишниот дел на табелата. Шкупи е во резултатска криза со три порази во низа, а пак Струга, која фати две победи во низа во претходното коло, загуби од Беса. Па во понеделник и двете екипи ќе бараат враќање на победничкиот пат. Сите мечеви стартуваат во 15 часот.